Еврокомпозитовци денеска по кој знае кој пат го блокираа патот Прилеп Скопје со обвинување дека се излажани од државата. Иако лани во октомври беше донесен законот со кој владата се обврза да ги исплати неисплатените придонеси од 2012 до денес, тоа не се случи. Велат дека со години државата бесрамно ги лаже и манипулира со нив. Да биди трагедијата поголема, некни ни се јавија од Скопје претставникот на општествениот капитал. Ни вели антикорупцијска, му наредиле дека до избориве да не смее ништо, никакви активности да има со спроведување на овој закон. А за работници што ги вработија со рамковен договор, еве 17, 18 години тие зема плата, зема придонеси, здравствено, пензиско. За нив има пари, за насладава државна фирма не може пари да најде. Преостанатите 60 вработени не одат на работа веќе 4 месеци. Струјата во фабриката е исклучена, а државниот имот е оставен речиси без никој да го чува. Утре на влада ќе се решавало. Ето, замислете, не да се решава за фирмата, туку ќе решавале само за стражарската служба. Дали ќе му се исплаќа плата на стражарската служба или ќе си донесе некој приватно обезбедување. Од Еврокомпозит се заканија дека доколку под итно не се решат нивните проблеми, ќе ги радикализирале протестите.